Samata sednici, gde se odloži, poradi nemanje kvorum, od najmalog 8 člena, koliko što zakon otvara, za da se vrši izbor. Javniот обвинител на Република Северна Македонија се слушнавме утрово, мислам председницата, бидејќи не беше дојден до побара, и кажа дека е задржан во болничко лекување од петокот. Јас со обвинителката, ако веќе зборуваме, очекувам дека ако сака да ми кажи или ако се вршат притисоци, затоа и реков ние сме како совет тука да ве заштитиме ако имате некои притисоци. Меѓутоа, рече, ова е моја лична одлука, а дали и како ќе биде понатаму, не можам да кажам. Доколку имаме било какви забелешки од нејзина страна, односно да има некакви проблеми, се надевам дека ќе ни кажи, за да можеме ова да го објавиме како совет да ја заштитиме. Да побараме нејзина заштита, ако веќе некој врши влијание, односно да се казна тоа некој такво влијание врша. Нешто што не би требало.